Драги мои сограѓани, благочестиви христијани, сите Божји храмови се градат на најубавите места, во кои секој од нас може да го пронајде својот мир, спокој и љубовта Христова. Ако е така, тогаш ајде секој од нас, широм нека го отвори своето срце и нека изгради Божји храм во него, за да може со едно такво срце, отворено, продуховено, прочистено од бигород на нашата грешност и од талогот на секојдневието, да го дочека Рождеството Христово. Нужна е таквата духовна возлюбеност. Оти само така, вистински може да му се израдуваме на еден од двата најголеми христијански празници. Божик е зародишот на нашата вера, бидејќи таа вера не ке беше можна без да се роди нејзиниот стожер. Ако желба на секој човек е да биде среќен, тогаш Божик е најубавиот повод вистински да ја доживееме таа посакувана среќа. А има ли поубава среќа од тоа да се биде во топол дом, заедно со своите ближни и покрај бадниковата трпеза со сите традиционални нишани да се дочека раѓањето на Христа? Токму тоа и ви го посакувам. Со желба за здравје, мир, спокој, хармонија и благосостојба во вашите домови и семејства. Нека ви е честит Бадник и Божик. Нека ви е благословено и вековито празнувањето. Христос се роди.